Ги почитуваме протоколите кои што се дадени од Министерството за здравство и од владата на Република Македонија. Имаме 220 седечки позиции, инаку капацитетот на барот е за 1000 лица во зимскиот и во летниот дел. Следејќи ги протоколите, можно е да дозволиме седење за 220 лица. Ја мислам дека 90% од гостите се веќе сместени и започнуваме за половина час со настапот на Тони Цедински. Јас не можам да гарантирам заштита од COVID, меѓутоа можам да гарантирам следење на протоколите кои што се дадени од институциите. Што значи тоа? Искуството говори за нас, настаните говорат за нас, гостите кои што се чести говорат за нас. Самите музичари на кои што им даваме подршка исто и тие говорат. Ја мислам дека и тие се ослободија да го посетуваат и да настапуваат во нашиот бар, токму поради тоа што им обезбедуваме услови, како што ги бараат